По иницијатива на градоначалникот на општина Зрновци Блаже Станков, општината гради чешма со водопоило во полскиот дел, која ќе ја користат земјоделците и стоката од населените места Зрновци и Мородвис, кои имаат ниви во атарот на овој дел од општината. Почнавме со изградба на една полска чешма која ја поврзуваме од градскиот водовод на Зрновци. Чешмата ќе биде стационирана во местото викано Црквиште. Истата, значи, ќе има и водопоило, така да граѓаните, значи, во непосредна иднина ќе можат, во блиска иднина, ќе можат, значи, овде да се разладуваат, да одморат, меѓутоа исто така, значи, и својот добиток да може да го напојат со вода. Ова чешма е стационирана на место каде што ќе можат жителите и на село Мородвис и на село Зрновци да користат паралелно. Градоначалникот Станков при обиколката на терен и увидот во изградбата на чешмата информираше дека е добиен проект и за асфалтирање на еден дел од патот кој од Мородвис води кон полето во должина од 1 километар, додека за втората полска делница од оваа улица, која поминува покрај новата чешма, ќе се бараат дополнителни средства за нејзина изградба.